Почетувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Бракот е Божја креација. Тоа е темата на која ќе зборуваме за денес. Брак. Библијата на самиот почеток вели Не е добро човекот да биде сам. Ќе му направам помошник сличен на него. Човекот на почетокот додека не беше создадена Ева, тој човек е Адам, не чувствуваше некоја осаменост или незадоволство. Барем така треба да биде, бидејќи тој беше совршен и целосно посветен на Бог. Секоја негова радост и задоволство ги споделуваше со Бог и не копнееше по некоја загубена среќа. Но, Бог знаеше дека човекот ќе сгреши и затоа предвиде да му направи помошничка. Не само затоа што ќе сгреши, туку и Божиот план да се реализира преку бракот, кој ќе го споделуваат заеднички животот. Му направи жена, тоа е Ева, од неговото ребро. И да речеме, модерно, тој ги венче во еденската градина и благослови. Благословот се состоеше во следново. Прво. Двајцата ќе живеат одвоено од родителите, и ќе формираат своја брачна заедница и ќе бидат заедно додека смртта не ги раздели. Второ, ќе се плодат и намножуваат за да има побожно потомство на оваа земја. Трето, да е наполнат земјата со што ќе се исполни предвидениот Божи план. Четврто, ќе бидат господари над сите други созданија, над животните, над се и ќе ги владеат и петто, Бог ќе биде со нив преку сите денови на нивниот привремен живот. Во бракот тие се две тела, различни по нивната анатомска, психолошка и емотивна структура. А сепак, според Божиот план и креација, тие сочинуваат едно совршено битие, које се надополнува едно со друго и живеат во совршено единство одделувањето на човекот од своите родители е всушност вклопување во совршениот Божи план. И затоа се вели, затоа човекот ќе ги остави татка си и мајка си и ќе се присоедини или прилепи кон жената своја и ќе бидат двајцата едно тело. Нема право никој по никаков начин да ја раскине оваа брачна заедница, освен за прељуба – затоа што прелюбата е кршење на Божиот закон, а како резултат на тоа се раскинува и брачната заедница. Брачните другари во, тој сми, во таа смисла, кога и би продолжиле да живеат заедно, тој брак веќе во Божите очи е раскинат, бидејќи не одговара на неговите морални и етички критериуми. Затоа бракот се чува и се одржува до крајот на животот а како да се одржува. Пред се, секој брак треба и мора да има концепција и правило по кој мора да се раководи. Мажот е глава на жената, како што Бог е глава на синот. Апостол Павле ова вака го изразил. Но сакам да знаете дека Христос е глава на секој маж, а мажот е глава на жената, а пак Бог е глава на Христос. Што значи, Секоја еднаквост во смисла две глави е противење на Божиот модел. Мажот како глава на жената не подразбира негово насилничко однесување, туку негова грижа, радост и водство на својот брачен другар. Со таа улога на мажот, жената не е обесправена или омаловажена, туку напротив ја доживува својата вестинска улога која не одговара. Жената не би можела да биде рамноправна во улогата со мажот заради незината слаба природа. Како што вели апостол Петар, та е посла пол и не може да биде глава. Исто така, таа прва се излага, а не мажот и стана престапничка, нарушувајќи го Божиот закон. Тоа се зборовите на апостол Павле. И во таа смисла мажот има должност кон жената во следново. Прво, да ја помага во секоја неизина духовна и телесна потреба. Не смее да ја оптоварува и да ја загрозува во неизиниот развој. Таа е одговорна пред Бог исто толку колку и мажот. Затоа, ако се случи мажот да ја обезвреднува и да ја третира како роб, последиците тој ќе ги сноси. Второ, мажот е должен да ја љуби исто како самиот себе што се љуби. Ова е изразено во примерот на Исус Христос. Мажи, любете ги своите жени, како што и Христос ја возлюби црквата и се предаде сам себе си за неа. Любовта подразбира пожртвованост. Ова идеја се провлекува уште во Стариот Завет, кога Бог го склопувал својот милостив Завет со својот народ Израел, спомнувајќи го како брачен Завет. Христос е младоженецот, а црквата е невеста негова. Како што Христос, младоженецот, се грижи за невестата, тоест за црквата, така и мажо треба да се грижи за својата сопруга, за својата жена. Целта на бракот, како трето, е да биде во секоја сфера чист, свет и да се припрема за небесното царство. Ова припрема трае цел живот нивниот брак мора да се темели врз Библијата и само врз Библијата. Кога ќе најдат проблеми или некои важни одлуки во нивниот живот, мора да гледаат на Библијата, што таа им порачува. Нивните одлуки или проблеми не смеат да се заменат со некои обштествени или психолошки третмани, третмани, туку во се да бараат помош од Бог и решение. Четврто, Молитвата на брачните другари треба да им биде толку важна како и дишењето. Ќе постои период кога секоја млитавост и неодговорност. ќе се оправдуваат со, со но, новонастанатите околности во бракот, како што се децата, грижите, проблемите во работувањето и слично. Но молитвата кон Бог ќе ги разрешува овие проблеми. Тие се должни да се молат постојано. Да Бракот е света заедница кој, кој може да се создаде свет по кој сите копнееме, а може да создаде и пекол по кој сите ќе жалиме. Дефиниција за бракот. Бракот е воспоставена Божи институција на земјата, испланиран според Божата замисла. Тоа е заедница помеѓу два различни пола, кои живеат во хармонија, љубов, разбирање, почитување на правата кои им се дадени од Бог. Бракот не е случаен производ создаден еволуцијски според биолошките потреби на човекот, него измислиле филозофите, социолозите, ниту пак е некоја застар, застарена институција која може да се надмине со новиот поредок на светот и новите научни откритија. Бракот е трајна и вредна институција во секој временски период, затоа што е од Бог даден, со што не може да се измени неговата структура и да се замени со некоја нова форма и облик на заедница. Кога велам не смее да се замени со некоја друга форма, јасно е дека во денешно време се повеќе бракот е нападнат и се заменува во друга форма, која што во суштина не е брак, но се нарекува како да е брак дури го крунисуваат и пред државните институции, кои се повеќе се водени од сатаната, од старата змија, од дјаволот и така натаму. Библиско гледиште Библијата на бракот му, му придодава голем приоритет. Светот не би постоел доколку не би постоела брачна заедница. Бракот е Божи план, испланиран уште од вечноста за Божја слава. Затоа, потребно е да има комуникација. Комуникацијата ја раз, разбива секоја монотонија и ја открива најдлабоките чувства на партнерите. Меѓусебниот говор допринесува за сближување и прифаќање на својот брачен другар со сите негови или нивни негативни и позитивни пројави. Комуникацијата е бегство од осаменост, која допринесува припојување кон брачниот другар, со што взаемно се надополнуваат и го изградуваат духовниот живот. Тоа вродува вистинско заедништво. Заедништвото во бракот пред се е Божи модел. Бог рекол, не е добро човекот да биде сам. Те му направам помошник, сличен како него. Жената која е создадена да биде помошничка на мажот, не подразбира нејзина подчинетост со негативно значење туку жената како таква ќе го надополнува битието на мажот исто како што мажот ќе надополнува битието на жената во нивната брачна заедница тие ќе бидат две тела а сепак едно битие затоа во брачната заедница не постои можност за подчинување со насилни и уценувачки методи заедништвото не треба да го прават некои други фактори како што се интересот професијата парите туку напротив тоа заедништво е внатрешно заедништво, посебно ако се двајцата верници ги спојува светиот дух. На таквото заедништво не може да му наштити никаков надворешен влијаечки фактор. Трето, потребно е во бракот да има љубов, искрена љубов. Љубовта е темел на бракот. Не може да се замисли брак без љубов брачните другари се сакаат затоа што се свесни дека потекнуваат од еден из татко Бог. Тоа што потекнува од Бог е достојно за почитување и сакање. Тие се сакаат меѓусебно затоа што се вредни како личности. Двајцата го носат Божиот лик, со што и двајцата се одговорни пред Создателот. Ти имаат свој квалитети, вредности и си ги почитуваат еден на друг. Трето, Брачниот другар го сакаме заради верата во Спасителот Исус. Кога се знае дека твојот брачен другар е откупен или откупена преку крвта на Христос и дека сте наследници на Небесното Царство и дека целата вечност ќе бидете заедно, тоа создава дополнителна љубов која од ден на ден се повеќе расте. И четврто, тие се сакаат Заради нивната физичка привлечност. Човекот, како што знаеме, не е само духовно битие, туку и телесно. А физичката привлечност допринесува за зацврстување на бракот, тоест, му дава секогаш, секогаш свежина и мотивација, со што не може да се спореди со ниједен друг брак. Во бракот има разбирање. Апостол Јаков напишал, Каде што има неслуга и недоразбирање, таму оди се на лошо. Затоа во бракот треба да се има толеранција и опростување на грешките доколку дојде до тоа. Треба да направат заедничка концепција како и на кој начин ќе функционира нивниот брак, за да не доаѓа до недоразбирање во подоцнежниот период. Да, мажот е глава на жената, како што реков, Библијата му дава предност на мажот, така што мажот е глава на жената и тој е одговорен за сите незини потреби, духовни и телесни. Жената не може да има водечка улога во бракот, бидејќи таа прва се излага, а не мажот, и со тоа стана престапничка на Божиот закон. На самиот крај, мажот е должен да се грижи за незиниот духовен растеж и да е води кон главната цела а тоа е спроведување на Божјата волја во се. Телесниот брак започнува од мигот на нивната интимна врска, а духовниот од моментот на нивното согласување дека ќе бидат заедно и дека ништо нема да ги раздели освен смртта. Бракот престанува да постои кога и самата смрт, кога самата смрт ќе ги раздели. Таа заедници имат за цел да живее според Божјата воља, да се изградува на принципите на Библијата и да подигне потомство кое ќе биде на слава Божја. Од се што е најважно во бракот исто така, најважно е да има љубов која ќе опростува и која ќе ги надминува слабостите на својот брачен другар. Бог нека ве благослови почитувани слушатели. Амин.